거기. Делзо аквариуми со морски риби. Кој се многу поубави од слатководните. Еве Анемо. Не, тоа е шило. Шило се вика. Не, шило. Така е у енциклопедијата што имам ја. Ово тука не е камен, туку е риба. Тоа е најотровната риба на светот, отровна риба камен се вика. У трговски центар одма до Тропикариумо. Седнаме да јадеме, има доста вкусни јадења, готвени.